Митко Цоневски, вработен во полициската станица во Виница, е прогласен за најдобар шахист на 10-те синдикални полициски игри, кои од 13 до 15 септември се одржаа во Охрид. Како единствен представник од полициската станица во Виница, кој се пласираше по регионалните квалификации во Делчево, Цоневски на државните надпревари за учество со уште 13 шахисти од сите сектори на Министерството за внатрешни работи. Како што истакна Цоневски, неговиот пласман не е случаен, како поранешен член на шаховскиот клуб Ангел Винички, има постигнато солидни резултати зад себе, а шахот бил и ќе биде негово хоби кое што го игра со задоволство, вели во својата кратка изјава Цоневски. Инаку шахот како спортска дисциплина има традиција во Виница со особено значителни резултати во периодот на функционирањето на шаховскиот клуб Ангел Винички, клуб за чие возобновување размислуваат повеќе поранешни членови и активни шахисти во градот Виница.